Поминато годишните позитивни искуства од договорното производство на органска пиперка, земјоделците велат дека и годинава продолжиле со овој начин на производство и продажба. Во овој период пиперот е во второ цветање, објаснуваат фармерите. Пиперот моментално е во фаза на второ цветање, втор завраз. Првиот завраз веќе е завршен, имаме пиперки во големина од 10 сантиметри. Сега моментално е второ цветање за врсување на втора пиперка. Од годинешната реколта сме моментално задоволни, значи работиме во полнек. Пиперот напредува и е во добра фаза, малце временските услови што се поголеми температурите сметаат на цветот и на пиперката, но се справуваме и со тоа, малце повеќе вода и моментално е супер. Првата година им послужила како подготовка за откривање на позитивните и негативните страни од органското договорно производство. Искуството од лани ми користи многу, поради тоа што лани бев нов, сега ми е втора година. Знам веќе каде се проблемите, каде се маните и ги решивме пред време, така да оваа година до сега сме задоволни и немаме некаков проблем. Со ова производство ќе продолжиме и во текот на наредните години, ако биде како предходната година, да бидеме задоволни со откупот, со цената, со плаќањето, со сите работи и исто со субвенционирањето да бидеме задоволни, ќе продолжиме да го работиме во ова се додека можеме. Лани стартуваше проектот договорно производство на органска пиперка Ајварка на иницијатива на Агротима во соработка со преработувачките капацитети. Активноста се спроведе со поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка преку програмата за зголемување на пазарната вработливост ИМЕ програма.